Значи јас реков мали големите градови или градовите кои имаат тешка индустрија. Значи различно од тоа што велите вие. Значи може би има град голем, а нема индустрија е загада, како што е Велес, да кажем. И ме радува тоа што го велите, ама дали е тоа така, и јас пак ќе ви кажам дека не се согласувам со вас, велите дека еве вие сега ќе предложите закон и ќе ги решите проблемите. Ќе се решат дел од проблемите. Меѓутоа, пак ќе ви повторам дека еве 5 месеци сум во овој законодавен дом, ниту еден закон од опозицијата не сте поддржали. Ниту еден. А сигурно имало бар еден да е од тие закони добар закон што се согласувате вие со него. Бидејќи некои од тие закони ги прифативте, меѓутоа ги предложивте од ваше име, од името на владата или од некој министерство. Благодарам. Се секогаш кога читав членот 3, зашто се работи законот, ам сте заборавиле. И не ви замерувам. Што и Струмица не реков дека е зелен град, туку реков дека дишиме по-чист воздух од Скопје и од тие другите градови. Многу добро го прочитав законот и е одличен закон. За граѓаните Република Македонија да знаат целта на овој закон е подобрување на квалитетот на воздухот, подобрување на здравјето на граѓаните, подобрување на микроклимата, намалување на бучавата, намалување на загадување на почвата, зачувување на биолошката разновидност, заштита од прекомерна инсолација, адаптирање кон климатски промени, намалување на лизгање и ерозија на земјишто. Нема време уште некои членови да ви прочитам. И па тоа и на комисија го укажав и велите дека не сум бил, не сум го прочитал законот. Колешке, друг пат бидете по-добро намерна. 15 години сте на власт. Ајде да видам за 16 години вие што сте направиле. Што направите? Колку дрвја во Скопје и сековте? Викат, јас не сум се, да не сум се грижил за град Скопје. Ами јас сум народен пратеник, не само ги представам граѓаните на Република Македонија од избор 1-4, ги представам сите граѓани на Република Македонија. И се борам за сите градови во Република Македонија. А вие ако сте од Скопје, ако не ви е грижа за Струмица, тоа е ваше. Ајде, објаснете ми, барем јас мислам дека во времето на СДСМ имаше повеќе дрвја во град Скопје. Сечете дрвја немилосрдно да отворите нови градежни парцели, за да профитират вашите тајкони. Е, тоа вие го направите. Благодарам колешчиќе на конструктивната реплика. Е, така, може би треба да се разговара и да разменуваме мислење. Меѓутоа, вие на ваши закони поднесувате амадмани за подобрување на текстот и содржинот на законот. Не ли е така? Еве и сега имате поднесени амадмани на закони што и предлага владата на Република Македонија. Па зошто и во на овој закон не подневте амадмани, гледам дека сте стручни во оваа област, за подобрување на текстот на овој закон? Па да го изгласувавме како предлагач Лилјана Поповска. Па од неа да тој закон. Морали се сите закони од вас да бидат? И пак ќе истакнам дека виновниците, реков, да не треба да ги бараме во времето, иако временските услови некој пат го зголемуваат процентот на загаденост на воздухот. Сите сме виновници, тоа го реков јас, а најмногу сте вие што ги носите законите. Како влада, министерството, ќе предложи ваш закон. Знам дека тој закон ќе содржи многу елементи од овој закон што го предлага колешката Лилјана Поповска, меѓутоа треба закон да е ваш. За вие да кажете на граѓаните на Полимедена, еве ние го предлагаме овој закон за вашето добро. Нели велите дека сте демократи? Каква демократија? За 5 месеци ниту за еден закон поддршка од ваша страна. А ние опозицијата, кога се работи за граѓаните на Република Македонија, еве може да видите и во оваа 85-та седница за колку закони гласовме и ние со вас. Еве може да провери председателот, ако сакате да знаете, дека ние во на сите седници
ве подржуваме во голем број на закони, како што реков, кога се работи за здравјето на нашите граѓани или за доброто на нашите граѓани во Република Македонија. Ако за сите нас овде во овој законодавен дом треба најважно да ни биде здравјето на нашите фамилии, здравјето на сите граѓани на Република Македонија, тогаш овде не треба да има политика и без разлика на политичка определеност, сите пратеници треба да огласиме овој закон без разлика од кој е предложен. И затова, колеги пратеници, не треба виновникот да го бараме во никој друг. Знаеме дека ние имавме, расправавме во овој законодавен дом и порано за загадувањето и вие велевте дека виновници за овој загаден воздух што го имаме во Република Македонија, во тие градови, виновник е се временските услови. Дали било облачно, дали имало ветар, дали било сончево, не колеги пратеници. Виновници сме сите ние. А најголеми виновници сте вие, пратениците од власта. И понекогаш, без разлика како вие насочено да гласате, самите да размислите добро и за тоа што е добро за граѓаните на Република Македонија, да го прифаќате без разлика кој го предложил тој закон.